Секојдневието на граѓаните е сведено на борба за опстанок. Овој месец минималната синдикална кошница достигна 63.252 денари, што претставува пораст од скоро 400 денари месечно, а во споредба со јануари 2024 година, зголемувањето е за 6.000 денари. Две минимални плати веќе повеќе месеци не се доволни за покривање на основните потреби. Бараме власта итно да се откаже од луксузирање, да ги напушти погрешните политики и да ја покачи минималната плата и платите на вработените во различните сектори. Во најголемиот буџет во историјата, тежок 6 милијарди евра, власта вели дека нема пари за поголеми плати за работниците. Пари за минимална плата нема, но пари за нов авион има. Со ова темпо на пораст на трошоците за живот, минималната плата веќе треба да биде над 500 евра.